Пожар пред време изгоре десетина кубика дрва на семејството Симоновски од населбата Ново Делчево, сместени во помошна просторија залепена до куќата. Пожарот кој избувнал утрово пред 9 часот, освен дрвата подготвени за зимата, однесе курбан и други предмети кои овде ги чувало семејството. Доручкова е жената вика, имаш урешлотки анјелич. И толку беше. Видеме, за тека да излеземе таа пламна. Пожарот се заканувал да се префрли на околните куќи кои се прилепени до оваа помошна просторија. Траги од пожарот имаше и на прозорците од соседните куќи, но пожарникарите кои стигнале за неколку минути од дојавата успеале да го локализираат. Оваа помошна просторија спојува 4 куќи, така да стануваше збор за еден пожар кој што беше од доста тежок обем и мислам дека со нашата брза интервенција и со нашата пожертвуваност успеавме да се справиме така да нема поголеми материјални штети на другите куќи. Инако оваа сезона ова е втор ваков пожар каде гореа дрва во помошни простори во градот. Апелирам до граѓаните, значи дрвата да не ги складираат веднаш до куќите, затоа што тие помошни простори ставаат буквално се и дрва и стари алишта и секој вид на друг материјал, така што многу лесно доаѓа до запалување. Според првичните сознанија на надлежните инспектори од Дирекцијата за заштита и спасување, причината за денешниот пожар била неисправна електрична инсталација.